Благодарам, председателе. Да не стане пак забуна некој колега да се збуни дека јас дебатирам за овој закон, бидејќи матична комисија, Комисијата за здравство, а не сум член, меѓутоа присуствував и таму и се јавив за збор и имав дебата, така да колеги да не ме пак повторно да прозивате. По законот, господине Мајан. Така, по дека сега за законот председателя. Може би како едно подсетување и колегата ќе се сети кој беше тој на комисијата кога зборувавме за овој предлог закон и на колегата е доктор професија и така вели: јас сум доктор, пушењето е многу штетно и набројува се колку е штетно пушењето, ама јас сум пушач и се грижам многу за вас непушачите, за вашето здравје. Па јас сум непушач и сам знам и доволно сум возрастен да се грижам од штетноста на цигарите. Затоа не треба вие, колегите доктори, што пушите, да се грижите за нас непушачите. Во просториите што се наведени, мојот колега Тунтев добро образложи кои се и каде треба да се дозволи пушењето. Значи во простории каде сега е дозволено пушењето. Во летниот период, а поради временските непогоди, преку зима или дури и летото кога има временски непогоди, се затварат тие простори, дали со стакло или со најлон. Нашите граѓани се многу досетливи. Гледам низ Скопје, дека во некои локали се заградени од трите страни или од четирите страни овие балкони, меѓутоа оставиле отвор од околу 40 на сантиметри и од трите страни е отворено. И во тие локали се пуши. И може, сега да се прошетаме низ локалите во Скопје, да видиме објект каде е дозволено да се пуши на тие балкони е полно внатре. А објект 1 до 1 нема го сторено тоа, нема отворено од трите страни по 40 на сантиметри, нема никој внатре во тој локал. Се не знам дали инспекторите го применуваат законот и на тие балкони каде е затворено од трите страни, има отвор од 40 сантиметри, тоа не знам. Меѓутоа, ако е тоа така, значи сега може во цела Македонија сите локали што имат балкони или тераси да ги затворат од сите страни, да отворат по 40 сантима простор од горната страна и да е дозволено да се пуши. Јас морам тоа да го кажам, бидејќи и на комисијата истакнав дека има селективност во примената на законот за пушење, нека да се казнува, нека да не се казнува. И лошо сум сватен и злоупотребен. Ке ви кажам за што се работи. На комисијата реков дека за време на избори власта дозволува, каже речи, во сите локали во цела држава да се пуши, заради собирање на гласови. Реков дека се пуши во Западна Македонија, се пуши во цела Македонија, па дури и во Струмица. Меѓутоа, јас сум злоупотребен од господата од УЈП и после тоа, преку викендот, се пуштени голем број на инспектори во локалите на Струмица и сум обвинет дека, ние дојдовме да ви правиме контроли, да ви испоказнеме, бидејќи вашиот пратеник, кој вие сте му дале глас, во Струмица, рече дека во Струмица се пуши и сега, ако ве казнеме, тој е виновен. Не знам, колеги, тоа е многу ниско од страната на власта и од УЈП, да пушти инспектори и да кажува дека јас сум бил виновен, бидејќи се пуштени тие инспекции. Да видим последните 5-6 години во Струмица ја сардиса од инспектори. Нема фирма која не е казната, нема дуќенче во Струмица која не е казната. И за тоа ли сум јас виновен? И уценувани
за време на избори да не смеят да излизат, ако се симпатизери или гласачи на ССМ, бидейки от понеделник продавницата ќе им биде затворена. А има малски дукянчиња, што целата фамилија екзистира од ова дукенче. И голем број на такви локали или граѓани, собственици, не излегуваат да гласат. Од страв дека во понеделник власта ќе дојде и ќе го затвори дукенот, бидејќи не се придржувале на заканата. И излегли и гласали, го дале гласот за Социјалдемократскиот сојуз. Многу некоректно. Па јас сега да ги прашим господата од УЈП, кога поранешниот директор на УЈП, Горан Трајковски, јавно пушише, сите видовме на телевизиите, кога го снима, јавно пушише, дали има поднесено прија против него и не знам каде беше во некоја државна институција, дали беше поднесено прија на таа државна институција? Сигурно не. Или да прашам, колку контроли има направено во државните институции и колку има казнато вработени во тие институции што пушат на работно место. Јавна тајна дека секаде се пуши во државните институции. Ајде да видам, да ми даде, или може би некој од колегата знае, во последните 3 години колку граѓани се казнати за пушење во државни институции, да видиме дали има таква пријава. Нема, бидејќи власта си ги штите нивните членови. И затоа велам и јас и претходните дискутанти дека законот се применува селективно. Па да не се применува селективно, треба ние денеска да му дадеме зелено светло на овој закон, да гласаме и да се дозволи да се пуши само на тераси и балкони, што и досега се пуши, и кога е затворено од сите страни. А колеги, јас како непушач, забрането кога е затворено од сите страни. А јас како непушач во тие локали ќе седнам каде е местото определено за непушачи. И тоа е, значи, 30% од објектот најмногу може да биде за непушачите или да биде затворено со тие, што велиме, најлон или стакла, а останатите 70% внатре не се пуши. Значи, ние непушачите можеме да се седнеме во просторот каде е определено за непушачите. И затоа не треба да се грижите за штетноста на пушењето на тие што не пушат. Бидејќи имаме, значи, место и простор и во локалите да седнеме и да ја поминеме вечерта. И затоа еве еден пак апел до вас, дека малку законите на опозицијата да не ги сваќаме како да не се добри или несериозни, а само законите од позицијата се добри и сериозни и треба сите ние да ги гласаме.